Државата да го забрани отворањето на рудници во југоистокот ќе бараат граѓанските иницијативи. Активистите кои што изминативе месеци учествуваат во организирањето референдуми во овој регион, ќе бараат новата влада да ги преиспита дадените концесии за ископи и геолошки истражувања. Значи, цел овој крај, почнувајќи од Гевгелија, преку нас Богданци, Дојран, Валандово и Струмица, Василево, сите што се инволвирани, имаме веќе иницијатива која е во еден зародиш, сето тоа да се канализира како југоисточен регион и да делуваме на централната власт. Зошто? Затоа што ние сме еден крај кој покрива едно 200, 250 илјади луѓе и кој претежно егзистира од земјоделие. И тоа со страшно добри перспективи за создавање брендови на тие земјоделски производи. Џалев вели дека граѓанските здруженија се против рударска индустрија затоа што нивниот крај гради бренд на еколошки производи. Смета дека постоењето на рудникот Казандол ќе ги уништи нивните напори да промовираат органско производство. Е сега, сето тоа со овој рудник и другите кои се отвараат, како и Ловица, Башибоз и други, Кожув кои го потенцира, сето тоа ќе го наруши до степен на непрепознатливост. Ќе дојде до таа степен на загадување да сето пропадне. Е сега, ако на државата не ѝ се битни овие 250, 300 илјади кои егзистираат од земјоделие и сите придружни работи што се прикачени на тоа земјоделие, тогаш нека одлучи. Нека земе некој кој живее некаде и сега на некоја јахта брои милиони, нека земе уште 1-2 милиони. Богданци в недела ќе се изјаснува за рудници на референдум. Молкот почнува во петок од 19 часот.